Македония нема план за заштита од хакерски и сајбер напади. Затоа институциите често се нивна мета. Од најразлични причини, некогаш за откуп на пари, друг пат за да креираат хаос, како дел од хибридните војни од кои земјава не е исклучок. Експертите бараат итна акција за да се спречат или намалат нападите во иднина. Акцијски план кој ќе ги вклучи домашните IT експерти со надворешна подршка и издвојување на буџетски средства за негова реализација треба да биде дел од стратегијата за заштита од хакерски напади, смета комуникологот Бојан Кордалов, зборувајќи за актуелниот сајбер напад врз фондот за здравство, кој веќе 12 дена е хакиран. Од фондот не дадоа многу детали за нападот, но истакнаа дека тимови работат на прочистување на системот. Кордалов објаснува дека хибридните напади се случуваат насекаде во светот, но потребна е домашна стратегија која ќе ги превенира или решава кога ќе дојде до истите. Според мене мора да се одвои конкретен буџет, транспарентно тоа да се каже, јасно во консултација со IT секторот, каде што ќе се ангажира буквално целиот IT домашен, меѓутоа и регионален и светски IT сектор каде што има прилика во заштита на ваквите податоци, односно во заштита на ваквите хакерски напади. Ова не се случува само во Македонија. Не се случува само во регионот, се случува на глобално ниво и како што можеме да слушнеме и да видиме, очигледно станува збор за посериозна хибридна војна која што се случува. Во таква ситуација мора да ги обединиме силите. Премиерот Димитар Ковачевски завчера објасни дека системот на фондот е хакиран со помош на рансомвер, што во компјутерскиот речник пак значи сајбер напад, при кој хакерите потоа бараат откуп за да ви ги вратат податоците. Иако ниту од фондот, ниту од Министерството за внатрешни работи не потврдија дека се работи за ваков напад, сепак IT експерти со кои разговаравме, велот оти нападите со рансомвер стануваат се почести, но објаснуваат и дека постои начин како да се заштитиме од нив. Рансомвер нападите се некој вид вирус кој го активираме сами на тој начин што отвараме линк кој во себе го содржи вирусот. Кога вирусот ќе влезе во вашиот компјутер, во позадина ги криптира податоците, ги претвора во неразбирлив формат и потоа хакерите ви праќаат мејл дека треба да платите за да ви ги вратат податоците. Најдобра заштита е да се има бекап на сите податоци на хард диск или уред кој не е поврзан со системот. Доколку во моментот на напад бекапот ви е приклучен физички во компјутер, тогаш и тие податоци ќе бидат мета на напад. Затоа најдобро е податоците во бекапот да се чуваат офлайн. Хакерскиот напад врз фондот предизвика хаос во функционирањето на оваа институција, а здравствените работници не ги добија платите согласно законскиот рок, 15 февруари. Од фондот вчера смируваа дека системот се прочистува, здравствените и личните податоци на граѓаните се заштитени, а тврдат и дека во текот на следната недела ќе се започне со исплата на задоцнетите плати.